Во саботата заврши 17-тиот саем на книгата кој секоја година го организира јавната општинска установа Библиотека Искра. Според директорката Кристина Георгиевска Танасова, и оваа година саемот успешно беше организиран, а задоволни се и од посетата и од продажбата на литература. Заврши уште еден успешно организиран и реализиран саем оваа година, 17-ти поред. Како библиотека, бидејќи имаме доста искуство со саем, а на книга 17-ти пат ти поред, можам да кажам дека заврши успешно. Традиционално, како и секоја година, интересот кај населението беше кај кучанската јавност, меѓутоа и кај посетители од други општини беше доста голем. Посетеността беше индивидуална, од голем број на граѓани на општина Кочане, меѓутоа беа присутни граѓани од општина Виница, Чишиново, Блешево и Зрновци, а исто така беше и посетеността организирана како и секоја година традиционално страна на училиштата и од детската градинка од Кочани. Беше раздвижено, беше убаво. Децата, најбитниот сегмент е што беа децата мощни присутни на сајамот, затоа што на нив останува еднината и секако треба да се пренесат вредностите од пишуваниот збор на нив. Беше интересно, купуваа книги, разговараа за книгите. Исто така голем број од дечињата кои што беа групно, односно доведени од страна на нивните наставнички, повторно идеја со своите родители да се купат книга, да ја набават посакуваната литература. Задоволни сме од разговорот со издавачките куќи кои што се наши традиционални соработници секоја година. Беше исто така и нивниот задоволството беше искажено од една страна дека е добра посетеност и се разбере и продажбата на литературата која што беше понудена. Оваа година на сајмот на книгата својата разновидна литература ја понудија 13 издавачки куќи со работници на Библиотеката Искра, а граѓаните на Кочани регионот имаа можност да се снабдат со омилените наслови по сајмски цени.